Доктор Косте Јаневски е новиот градоначалник на Струмица, кој вчера освои околу 6700 гласови повеќе во однос на својот противкандидат Маријан Бајрактаров од ВМРО-ДПМНЕ. Јаневски во своето прво обраќање пред Струмичани од предизборниот штаб подлече дека оваа огромна победа е огромна одговорност за него и неговиот тим во следните 4 години. Ви благодарам на сите, без разлика на вашата партиска, верска и национална определба. Ви благодарам! Оваа огромна победа ќе биде огромна обврска за нас да направиме се, да дадеме се од себе, да има што подобар, поубав живот во Струмица за сите. Ви благодарам, бидете среќни, бидете живи и здрави, спокојни. Ќе има живот во Струмица за сите! Според првичните информации, СДСМ во Струмичкиот совет ќе има 14 членови, додека коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ девет, за што треба да потврди Општинската изборна комисија. Носителот на листата на победничката коалиција од СДСМ истакна дека ќе ја оправда довербата пред Струмичани. Уште еден пат сакам да ви заблагодарам на сите дека и во иднина, честно, како што ветивме, јас и мојот другар Коста ќе ја водиме општина Струмица и ќе ја направиме уште поубаво место за живеење. Можам да ви кажам отприлика дека советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз ќе има 14 советници. Вчера во Струмица гласале околу 31.000 граѓани со право на глас, што претставува 63% од избирачкиот електорат. За сега нема поднесено приговори за текот на гласањето до Општинската изборна комисија во Струмица.